Двајсетина најдобри ученици од основното и средното образование од општина Кочани, кои добиле награди на државни надпревари во разни области, присуствуваа на приемот што градоначалникот Ратко Димитровски го приреди во нивна чест. Во знак на благодарност за постигнувањата, тој им честиташе на успесите и им подели пригодни подароци, истакнувајќи од и тоа се прави заради нивно мотивирање и стимулирање да продолжат со одличниот успех во школувањето и во иднина достојно да ја презентираат општината. Според Димитровски, тие се наши амбасадори, кои на вистински начин им покажуваат нивните генерации како да се грижат за напредокот и развојот на локалната средина и државата. Општината продолжува да ги стимулира, да ги наградува таквите наши ученици со скромни подароци, меѓутоа и со вниманието кое што им го посветуваме и ние, а и другите наши учесници кои што се во целиот тек на образованието. Сакам да кажам дека ќе продолжиме понатаму со стимулациите и преку испраќање еве на првенците на генерација на годишни одмори и со вакви скромни награди и со стипендирање на нашите најдобри ученици. Благодарност за приемот искажаа и учениците кои учествуваа на средбата во општината, представувајќи ги своите постигнувања на државните надпревари. Јас сега ова година постигнав успех на државниот надпревар по природни науки и техника, освоив трето место, трета награда, а исто така учествував и на други надпревари, и каде што постигнав исто така солидни резултати. Имаше силна конкуренција, секако дека тоа се најуспешните деца. Практиката на општината да приредува прием за најдобрите ученици е веќе традиционална и се реализира по повод празникот на градот Петровден. Годинава во соработка со Збртимената општина Крижевци од Република Хрватска, правенците на генерацијата од Кочанските училишта заминаа на бесплатно еднонеделно летување на островот Паг на Јадранското море.